Буџетот 11,8 милиарди денари за патната мрежа, железничката мрежа, гасификација и комуналната инфраструктура. Од нив 8,10 милиарди за реализација на капитални инвестиции. Проектиравме 6,2 милиарди денари за изградба на автопатите од делниците од коридорот 8, односно автопатските делници Тетово, Гостивар, Букојчани и делницата Требениште, Струга, Кјафасан, како и автопатската делница Прилеп Битола на коридорот 10D. Со оваа инвестиција го заокружуваме планот за изградба на модерна патна инфраструктура на нашиот коридор 8 на оската исток-запад. 200 милиони евра планира да инвестира Северна Македонија во првиот квартал од 2022 година за изградба на железничката мрежа на коридорот 8 кон Бугарија. Посебен фокус ставаме и на изградбата на железничката пруга кон Република Бугарија. За оваа намена во буџетот предвидовме 2,5 милиарди денари, согласно процедурите кои што се во тек и се во завршна фаза, остануваат уште последните чекори во кои што очекуваме да се избере компанија, односно компанији кои што ќе работат на изградба на првата, втората делница на коридорот 8 и реконструкција на една делница од коридорот 10. Владата обезбеди средства за првите две делници, а останува да бидат обезбедени за третата, открива Паланка до Девебаир, која ќе чини 400 милиони евра. За изградба на експресниот пат од Куманово до Девебаир во правец кон Бугарија се обезбедени 90 милиони евра. Има подготвен проект за железничкиот дел од Кичево до границата со Албанија, но се бараат можности и да се најдат средства. Има подготвен проект за железничкиот дел од Кичево до границата со Албанија, но се бараат можности да се најдат средства. Кракот на Северна Македонија кон Албанија е 70 километри. Бугарија следната недела ќе го започне тендерот за изградба на железничката делница помеѓу Перник и Радомир. Бугарија работи заедно со Северна Македонија и на граничниот тунел. Албанија, според Министерката за транспорт и енергија, Балаку, работи напорно за изградба на пат до границата со Северна Македонија, како и на специјално пристаниште за коридорот 8. Бочварски предвидува целата траса на коридорот 8 на територијата на Северна Македонија да биде изградена до 2030 година, а веројатно и порано. Истото го предвидува и бугарскиот министер за транспорт Алексиев. На овој проект посветуваме огромно внимание, бидејќи имаме предвид дека се работи за патен правец кој што е дел од паневропските коридори, а тоа е нашиот коридор 8. Министрите за транспорт и врски на Северна Македонија, Бугарија и на Албанија, Благој Бочварски, Христо Алексиев и Белинда Балаку на 19 октомври во Софија потпишаа меморандум за разбирање на изградба на коридорот 8. Документот одредува јасни датуми за развој на трите земји и нивните активности на коридорот 8. Во 6-годишната стратегија на владата предвидени се 2,7 милиарди евра за оваа намена. Тројцата министри на Бугарија, Северна Македонија и Албанија се согласни дека коридорот 8 има стратешко значење не само за нивните економии, туку и за подобра поврзаност на Балканот со Западна Европа, Црното море и на други партнери во Европа.